Титулата најдобар спортист на Кочани за 2017-та му припадна на каратистот Љубомир Давидков, член на карате клубот Кочани. Тој доби најмногу гласови на изборот што го организираа Општина Кочани, Сојузот на спортови и спортските новинари, во конкуренција од 20-тина пријавени спортисти. Признанието му припадна како резултат на одличните настапи и 10-тината златни и сребрни медали од меѓународни и домашни надпреварувања. Давидков вели дека очекувал да се најде меѓу најдобрите, со оглед на вложениот труд и постигнатите резултати. Пред се упораната работа, не се отказував, имав многу подеми и падови, но сепак на крајот завршив како успешен. Не беше ни малку лесно, како што казаш, имаше многу падови, тешко е. На многу пати помислов да се отказам, но не се случи и на крај успех. Јас мислам дека не е врот, застанувам овде и во 2018 со малку повеќе среќа мислам дека ќе имам многу подобри резултати. Првото поголемо направување пред се во ова година е државното првенство, па ако се квалификувам балканско, европско и така натаму. Мојот тренер Игор Каров беше со мене и кога победов и кога губев, со мене на тренинзи секаде и сакам искрено да се благодарам затоа што и тоа е дел од мојот успех. Веднаш зад Давидков се најде 16-годишната Даниела Колева, членка на тенискиот клуб Акватен, која лани меѓу другите постигнати успеси имаше и две победи на ИТФ турнирите за тенисерки до 18 години, а стане и државен првак во женска категорија за тенисерки од средните училишта во Македонија. Понатаму на листата за спортист, според добиените поени, следуваат Стојан Николов од велосипедскиот клуб Поскок, Кристијан Грозданов од карате клубот Партизан, неговата клубска колешка Мартина Шахинова, како и каратистот Ѓорги Петров од истиот клуб. Потоа се Јана Николова од клубот за гимнастички спортови Кочани, Роберто Здравковски од карате клубот Партизан, атлетичарот Душан Павлов и фудбалерот Грегори Давков, член на фудбалскиот клуб Фудбал Старс и младински репрезентативец до 15 годишна возраст. При изборот на најдобрите во категоријата млад надежен спортист за 2017-та, од пријавените 17 во конкуренција влегоа 10-мина од различни спортски дисциплини. Карате клубот Партизан втора година поред добива признание за најдобра екипа, а образложението за тоа се големиот број медали и признанија што неговите членови лани ги имаат освоено на домашните и меѓународни надпреварувања. За најдобар меѓу тренерите е избран токму нивниот тренер Јорданчо Петров. Признанието спортски работник на годината му припадна на Драгослав Здравков за неговиот придонес во спортот и поддршката за влегувањето на фудбалскиот клуб Осогово во втората македонска лига.